Почитувани гледачи, следува магазин Здравје. Јас сум Александар Динев. Ви благодарам за вниманието. Во пресред на 20. март, светски ден на оралното здравје, односно подигнување на свеста за оралното здравје, токму оралното здравје е денешна наша тема во магазин Здравје. А на оваа тема мои гости и соговорници се професор доктор Емилија Левеска Стефановска од катедрата за болести на уста и пародонтот на стоматолошкиот факултет Скопје и Мартина Анастасовска, студент на 6-та година на стоматолошкиот факултет Скопје и демонстратор на истоимениот факултет. Професорка Левеска Стефановска и Анастасовска, се извинувам, ви благодарам за одвоеното време и за гостувањето во денешното издание на магазин Здравје. Тема од секојдневен интерес пред се за целокупната популација. Благодарам и на вас за поканата. На почеток, зошто е важно, ќе почнеме со вас, професорка, зошто е важно оралното здравје, односно граѓаните, народски речено, да имаат здрава уста? Како што кажавте и најавивте на почетокот, оралното здравје и темата по денешната емисија е во пресред на светскиот ден на оралното здравје, тоа е 20. март. Тоа е една светска глобална иницијатива кога се трудиме да ја подигнеме свеста за важност и значењето на оралното здравје. Оралното здравје, би кажала, е интегрален дел од севкупното општо здравје и влијае врз останатите системски заболувања. Всушност, од оралната празнина започнуваат многу процеси. Би кажала дека од тука започнува процесот на варење на храната, во која учествуваат не само забите, туку и другите структури во устната празнина, тоа е јазикот, плунковните жлезди, кои го формираат залакот и понатаму продолжува процесот на варење во останатите делови. Нели, доколку имаме нарушено забало, несанирано забало, тоа го ремети нормалниот процес на џвакање на храната. Така. Понатаму, оралното здравје, односно устната празнина, е интегрален дел и од респираторниот систем. Аномалиите кои што се јавуваат, неправилностите во однос на положбата на горната, на долната вилица, допринесуваат до појава на отворен загриз, дишење на уста, и со самото вдишување на воздухот низ устната празнина ние внесуваме незагрејан, непречистен воздух и тоа дава соодветни реперкусии на респираторниот систем. Дополнително инфекции, внесување и така натаму. Споменав дека е дел од општото здравје и здравјето на устната празнина влијае врз останатите системски заболувања. Тука би ги споменала кардиоваскуларните, респираторните, диабетот, остеопорозата, ревматоидниот артрит и многу други заболувања кои што се нераскинливо врзани со здравјето на устната празнина. Уште еден акцент на оралното здравје е дека тоа е многу битен сегмент за правилниот физиопсихички развој уште од најрана возраст, па дечињата кои што имаат несанирани заби, кариозни, немаат саме доверба во себе, се повлечени и едноставно сето тоа влие на нивниот понатамошен психички развој. И како најважен момент за значењето на оралното здравје, би сакала да истакнам дека тоа е естетскиот момент. Так. Затоа што на сите, навистина убавата насмевка многу ни значи и тоа е првиот момент, нешто што го забележуваме кога ќе стапиме во контакт со некого. Мартина, што треба да прават граѓаните за да имаат добро орално здравје и да ги избегнат сите овие компликации кои ги спомена професорката? Најважниот предуслов за да се има добро орално здравје е всушност да се спроведува соодветна и редовна орална хигиена. Тоа вклучува четкање на забите, но исто така и употреба на дополнителни средства кои што се наменети за оралната хигиена. Во однос на четкањето на забите, исто така е многу битно да се употребува правилна четка за четкање на забите, но исто така и техниката. Време трајањето на четкање на забите, која треба да биде минимум 2 минути и тоа два пати во текот на денот, еднаш са бајле, откако ќе станат оспиење граѓаните, и еднаш навечер пред легнување. При што јас би го потенцирала, важноста на вечерното четкање на забите пред да легне да спијат, бидејќи за време на спиењето се намалува лачењето, односно создавањето на плунка, а таа има всушност и спирачко дејство и разградувачко дејство и на тој начин врши само чистење на оралната празнина. Бидејќи при спиењето е намалено лачењето на плунка, доколку не се исчетка забите пред спиење, сите оние наслаги кои што се акумулирале во текот на денот на забите, на меките ткива ќе можат во текот на ноќта да го остварат нивното штетно дејство и да предизвикаат некое од овие орални заболувања кои што ги спомна професорката.
Исто така, стоматолозите треба да одржуваат голем број на едукативни настани, каде граѓаните би ги запознале со ризик факторите за појава на оралните заболувања и на кој начин истите да се елиминираат или да се намали нивниот број, а тука би го споменала пушењето како еден од главните ризик фактори за појава на сериозни орални заболувања. Истото би требало да биде прекинато. Понатака, важноста на исхраната, која треба да биде балансирана со редукција на внесот на сахароза, односно белиот шеќер, бидејќи тој се користи како субстрат за да се создадат штетни продукти кои што предизвикуваат понатака орални заболувања. И на крајот да не ги забораваме контролните прегледи, односно граѓаните редовно треба да се јавуваат на контролен... Најмако еднаш годишно, докупе се во ред. Или на 6 месеци. Бидејќи само на тој начин може да се превенираат, односно спречат оралните заболувања или во случај да веќе се појавило некое, навремено да се диагностицира, третира и на тој начин да се подобри прогнозата на заболувањето и да се спречат компликации од истото. Да, професорка Мартина убаво ги објасни сите оние сегменти кои се клучни за добро орално здравје, меѓутоа доколку граѓаните немаат навика да се грижат и да ги практикуваат овие моменти кои ги спомена Мартина, кои болести им се закануваат, што е резултат на недобро одржување на оралното здравје? Вака би кажала дека оралните заболувања се едни од најчестите незаразни заболувања кои што би потенцирала за сега половина од светската популација, што е бројка која не е за занемарување. Овде би кажала дека не се само болестите на забите во прашање, тоа се кариесот и пародонтопатијата, овде би требало да ги вбројиме и сите заболувања кои што се појавуваат на мекоткивните структури во устната празнина, односно тука, јазикот како еден многу значаен орган, меката лигавица, оралната лигавица, тврдото, мекото непце, болестите на виличните зглобови, манифестации кои што се појавуваат од бактериска, вирусна, алергиска причина и така натаму. Меѓутоа, ќе потенцирам дека кариесот и пародонтопатијата се двете најчести заболувања во устната празнина и се се уште водечка причина за најголемиот губиток на забите. Сега, како пародонтолог, само накратко би се фокусирала на пародонталната болест, која што, заради која што губитокот на забите кај 40% над 45 годишна возраст од населението е водечка причина за губитокот на забите. Бројка која што не треба да ја занемариме. Токму затоа, всушност, и актуализацијата на оваа болест толку многу значајна. Накратко, сигурно гледачите слушнали и во други емисии, пародонтопатијата е заболување инфективно, кое што го зафаќа забно-потпорниот апарат, а основен причинител се микроорганизмите од денталниот плак, односно лошата орална хигиена. Тоа е основниот причинител, меѓутоа имаме и дополнителни локални и општи фактори кои што ја модифицираат текот, развојот и прогнозата на болеста. Од локалните причини тоа е лошата поставеност на забите, другите наслаги, забниот камен, лошите навики во смисла на еднострано џвакање, шкрипење со забите и многу други фактори. А во системските, односно во општите фактори, најголема ризик група се системските заболувања кои што го дополнително оптоваруваат организмот. Тоа се кардиоваскуларните заболувања, диабетот, кој што ја намалува отпорноста кон инфекции, хормоналните промени кај жените и секако, како што спомена и Мартина, ризик фактори се стресот, пушењето, алкохолот и нездравиот начин на живот. Сите ние си носиме некои генетски детерминанти, меѓутоа тие само го модифицираат имуниот одговор, го поттикнуваат. Да, кон соодветните пародонтопатогени микроорганизми кои што се различни во секој на празнини, затоа велиме некој ќе развие болест, некој нема да развие или различна форма на пародонтална болест. Тука ќе ги поканем и нашите гледачи, почитувани, доколку имате прашања на денешната тема одржување, односно фокус на оралното здравје во пресред на светскиот ден на оралното здравје, може слободно да се јавите на добро познатиот телефон 023116566. Мои денешни гости и соговорници во магазин Здравје се професор доктор Емилија Левеска Стефановска од катедрата за болести на уста и пародонто од при стоматолошкиот факултет Скопје и Мартина Анастасовска, студент и демонстратор токму на истоимениот факултет. Во очекување на прашањата од нашите гледачи, професорка, еден сплет на болести, напоменавте малку застрашувачки за граѓаните. Меѓутоа,
Предпоставувам сите тие се лекуваат доколку навреме се откријат и соодветно се третираат. Колку е неопходно раното откривање на овие болести, вклучително и пародонтозата која ја споменавте? Така. Вака би кажала дека со самиот процес на стареење, кој што е неминовен физиолошки процес, не значи дека треба да имаме влошено орално здравје. Исто како и кога сме млади, па со самата младост дека треба да имаме здрави заби. Во нашата клиничка пракса ние сме сведоци да имаме пациенти кои што се и на 20-30 годишна возраст, а со извонредно лошо очувано забало, односно со многу кариозни заби, деструирано забало и самата таа ситуација наметнува нужност од рани протетски и конзервативни надоместоци кај тие пациенти. А исто така, што е за пофалба, имаме и пациенти во подмината возраст кои што успеале со редовна орална хигиена да се ги зачуваат заби, своите природни заби во подмината возраст. Па во тој контекст би апелирала на редовни, ние како стоматолози сме должни да апелираме на редовна превентивна контрола кај своите матични стоматолози и тоа без причина најмалку два пати годишно, а секако по потреба и многу почесто. За да стоматолозите и на нас ни се олесни ситуацијата да се што навреме ќе го откриеме, ќе ни се понудат тераписките можности да навреме го санираме соодветното заболување. И промените на меките ткива, кои што нели ги споменав се неизоставен дел, а кои што пациентите навистина нити можат да ги препознаат, ги игнорираат, ги одложуваат посетите, а истите тие бенигни промени навистина многу бргу може да се трансформираат во некое канцероматоз. Заболување. Да ги слушнеме прашањата и од нашите гледачи почитувани во програма сте. Повелете. Поздрав до целата емисија. Поздрав и до вас. Докторката, сакам да прашам во врска со оралното здравје во текот на бременоста. Така. Зашто имам многу проблем со крварање на лепцата и пробав некакви пасти со тврда мека четка и никако не за здраво е лепцата повторно, константно продолжува крварењето. Тоа ви се случува само во периодот додека сте во бремена? Да. Во ред, ви благодариме секако ќе добиете соодветен одговор и совет како да постапувате од професорката. Интересно прашање, Прашање. Накратко само споменав дека влијанието на половите хормони има дополнително влијание врз оралната хигиена. Така, да. Но пак ќе кажам и за пациентката како одговор на прашањето. Основниот фактор е неправилното и несоодветното одржување на оралната хигиена. Хормонските влијанија кои што настануваат во текот на бременост и самата бременост е нормална физиолошка состојба, меѓутоа тие хормонски влијанија дополнително со присутниот плак, она што останува како неисчеткано на забите како структура, е фактор кој што уште повеќе влошува состојбата. Со оглед дека пациентката е бремена, тоа не значи дека треба да го изостави оваа ситуација, да ја остави занемарена. Ја покануваме гледачката, пациентката да дојде на нашата клиника, бременоста си оди нормално и соодветно ние како пародонтолози, со соодветни техники, третмани, може би пациентката е само со гингивит, може би има и пародонтопатија, па е потребно да се направи некој по-комплетен третман, така да не е на одмет консултација дополнителна, не само овие комерцијални препарати, пасти против забен камен и така натаму. Сепак стручниот надзор е нешто што навистина не треба да се занемари. А навистина имате стручен кадар токму на факултетот и на вашата катедра. Да. Се надевам ќе го послуша вашиот совет. Доколку имаме следен гледач на линија во програма, сте повелете. Ало? Ве слушаме, повелете. Ве поздравувам вас и докторката. Имам мака јас, јазикот ми е испукан. И бив за устата на лекар и ми даде некој шуруп со мед да се мачкам, ама никако не ми врви. Так, во ред, да. И од аптека имав купено, знаеш,
ги прашувам за... Да, без, без имиња и без препарати, така да, да, ке одговори професорката за каква состојба станува збор и како да си помогнете, односно да ви помогнат стручни лица за да ја надминете оваа состојба. Да, сега вака, само покажување може да предпоставам зашто станува збор. Пациентката кажа распукан јазик народски. Тоа е веројатно една вродена состојба кога тие бразди на јазикот се нешто потенцирани, со возраста за жал се продлабочуваат. Плюс тоа возраста носи дополнителни фактори, односно соодветна медикаментозна терапија так, за било какви хронични болести, кои што дополнително го оптоверуваат јазичниот покривач. Би препорачала исто на пациентката, бидејќи ние сме пародонтолози со орални патолози, односно доктори по орална медицина и соодветно стручни лица за таа проблематика да дојде и секако да ги видиме промените, дали е само тоа испукан јазик или нешто дополнително, затоа што би требало и дополнителни анамнестички податоци за да добиеме комплетен увид за проблемот кој што го носи. Преку телефон не се преку лекува, телефон да. Не може, а и овие може водички, сирупи што ги кажува пациентката, само дополнително може би ја влошуваат нормалната флора во устната празнина, прават една дисбактериоза и нивното долготрајно користење има повеќе штетни ефекти отколку бенефит, да кажам, за пациентот. Так. Ке продолжиме во контекст на оралното здравје. Мартина, токму во ова насока стоматолошкиот факултет Скопје при УКИМ, од каде впрочем доаѓате и двете периодов, реализира неколку проекти со цел превенција и подигнување на нивото на оралното здравје, токму кај две категории граѓани, најмладите, но и највозрасните. За какви активности станува збор? Токму така, во моментов се активни три проекти кои што ги реализира Стоматолошкиот факултет во Скопје. Првиот проект се одвива во изминатите веќе две години и тоа е во соработка со Општина Центар, кој што ги вклучува најмладите, односно тоа се дечињата. Во тој правец, најдоминантно во овој проект е вклучена катедрата за детска и превентивна стоматологија, па во изминатиот период тие професорите и специализантите од оваа катедра, како и студентите од факултетот, организира голем број на едукативни настани, каде што беше направена обука и мотивација на дечињата како правилно да одржуваат орална хигиена, но исто така и да стекнат едни здрави орални навики, бидејќи ова е клучен период кога тие навики се стекнуваат, а понатака да продолжат да се применуваат во текот нели на целиот живот. Вториот проект е во соработка со Црвениот крст на град Скопје, кој што е од минатата година и се уште продолжува активно да се одвива и тука имавме голем број на пациенти, односно бројката е околу... Имаме некој видео инсерти да ќе поканам режијата да ги пушти во позадина додека говориме околу таа практична настава. Така. Повелете. Бројката беше околу 195 пациенти од Црвениот крст, додека пак од оваа година вклучивме и нов проект, односно со сојузот на Сдруженија на пензионери на Република Северна Македонија, каде што се вклучени и граѓаните од третото доба. Каков е одзивот еве конкретно за последниот проект? Дали се уште трае и колку пензионери досега се обратиле на превентивни прегледи, би рекол? Така. Или за помош токму од вас, стручните лица? Во изминатиот период се одвиваше тријажа на пензионерите. Заклучно со денеска е последниот ден за тријажа. Одзивот е на вистина многу голем, односно имаше околу 250 пензионери кои што дојдоа на тријажа и на кои што им беше закажан термин на соодветна катедра од нашиот факултет, соодветно на нивниот стоматолошки проблем. Можам да кажам дека пензионерите на вистина доаѓаат во закажаните термини и на вистина е задоволство да се работи со нив, бидејќи имаат голема доза на трпение и со внимание ги слушаат нашите препораки, а потоа ги применуваат, што на вистина е многу значајно оваа соработка од страна на пациента за на крајот да имаме успешен третман. Така да напоменеме дека се овие прегледи се превентивни и бесплатни, што е многу важно. Професорка Мартина рече проектот е во рамките на практичната настава, но секако под надзор токму на вас, професорите, едукаторите. Какви се првичните резултати од оваа тријажа? Констатиравте ли кај одредени заболувања кај одреден број на граѓани пензионери од трето доба? Така, резултатите кои што ги добивме преку прегледите, односно практичната настава која што ја спроведуваме, се повеќе од очекувани, односно со оглед на долгогодишното искуство и популацијата пензионери која што е возрастна категорија,
Најчесто забележани заболувања се пародонталните заболувања, кариесот, пациентите се голем дел за вадење на заби, за протетско санирање и така натаму, па во однос на проблематиката која што ја нотиравме кај пациентите, односно кај пензионерите, секој од нив беше упатен на соодветната катедра за понатамошен третман. Исто така би кажала од овие поминати 250 пензионери, а нотиравме заболувања на меките ткива, она што и пред малку го споменавме, кај 5-6 пензионери нотиравме суспектно малигни лезии. Така да, уште еднаш, овие превентивни прегледи кои што се добредојдени на вистина укажа дека имаат бенефит за пациентите. Ги препративме на клиниката за максилофацијална хирургија, да како истите навреме би се санирали, не би предизвикале несакани ефекти, па дури и смрт. Така, но не само пациентите бенефит имаат, токму и студентите. И студентите, да. Факултетот направи големи напори во интерес на практичната настава на студентите, што секако е големо задоволство и за нив, и за нас. Така, Мартина, од една страна помагате, но од друга страна и учите и се усовршувате. Вие и вашите колеги, колку ова ви помага да се осамостоите на некој начин, да имате подобар пристап и уште повеќе да ја сакате професијата за која се едуцирате и учите? Токму така, овие проекти и оваа практична настава е од големо значење за нас како студенти. Од една страна, како што кажавте, ни помага да се оспособиме за потоа самостојна работа после завршување на нашите студии, да стекнеме искуство и практични вештини. А од друга страна, кога ќе ја споиме нашата младост и ентузијазам со искуството на постарите, односно на пензионерите, ова секако на крајот со сигурност ќе вроди со плод и со успех. Ви благодарам и на двете за одвоеното време. Ви посакувам уште повеќе задоволни пациенти, пред се пензионери кои се дел од овој проект кој го споменавте, но и останати категории на граѓани. Со задоволство ви очекувам да бидете повторно дел од магазин Здравје. Ви благодариме и вам. Почитувани, одиме со реклами и се враќаме повторно назад во студиото.